Мирно тече изборниот ден за вкупно 6118 лица, кои по различни основи можат да гласаат денеска, а се регистрирале во избирачкиот список според законски утврдениот рок. Па така, во странство се пријавиле точно 2694 лица. Кутиите биле отворени на време, велат од Државната изборна комисија. Државната изборна комисија издаде акредитации за набљудување на 11.907 домашни, 493 странски набљудувачи, 194 преведувачи и 83 странски новинари. Иста е состојбата и во 13 казнено-поправни домови низ целата држава, во кои се пријавиле вкупно 1558 лица. Бројот на гласачи кои имаат право на својот глас се 723, до сега веќе околу 50% се излезени. Се одвива се во најдобар ред. До овој момент излезеноста е 42%, по избирачки список имаме 206 гласачи. Нема никакви проблеми, гласањето тече во ред. Некои од затворениците се жалеле дека неколку изборни циклуси по ред ги немало во изводот на избирачкиот список, но од ДИК објаснуваат дека овие луѓе немале важечки документи. Мобилни тимови во претходниот период оделе во затворите за да им услужат на оние што сакале да си извадат лични карти и сите што побарале добиле, тврдат од ДИК. Во своите домови, правото на глас денеска може да го остварат болните, изнемоштените, како и оние кои се во куќен притвор. А во оваа категорија се регистрирале вкупно 1859-мина. Денешниот ден е предвиден и за седумина внатрешно раселени, колку што се пријавиле во законскиот рок. До ДИК се поднесени и два приговори за заштита на избирачкото право, но комисијата ги одбила. Одбиени се поради тоа што на едниот гласач му е поништено живеалиштето од страна на Министерството за внатрешни работи, односно на граѓанинот му е поништено живеалиштето, додека на другиот кој што поднесе приговор немал важечки документ за лична идентификација. Прес-тимот на ДИК објасни дека нема пријавено никакви проблеми во врска со доставувањето на изборниот материјал. Инаку право на глас, според избирачкиот список, имаа точно 1 806 336 гласачи.